Снежните врнежи на првиот ден од месец април повторно ги ангажираа екипите на јавното претпријатие Македонија Пат, кои денес излегоа на терен за чистење на снегот од коловозите. Според раководителот на Тетовската секција Дејан Јовановски, сите регионални патни правци се проодни. Поради утринските врнежи од снег, нашите екипи се излезени како на пунктот Попова Шапка, тоест и на автопатот А2 Тетово, Скопје, Жеровјане, нашите екипи интензивно чистат и посипуваат абразивен материјал, чиста сол. Патните правци се проодни, значи оспособен е коловозот нормално да се одвива сообраќајот. Према регионалните патни правци приоритет е даден регионалниот пат Тетово Јажинце, исто е интервенирано со наше возило, моментално прооден. Со механизација ќе бидеме опремени. Моментално имаме три камиони на интер. Имаме доволни количества на сол и абразивен материјал, така да нема некои проблеми да има. Сообраќајни проблеми нема ниту на градските улици и локалните патишта, информираа од Општина Тетово. Снежните врнежи кои што започнаа од ноќеска, кои продолжија и во текот на денешниот ден, го попречуваат движењето и протокот на возилата и на граѓаните на територијата на општина Тетово. Меѓутоа, сепак сите патишта во моментов се проодни и сообраќајот се реализира во нормални зимски услови. Возилата и машините за чистење на патиштата од снег веќе започнаа со работа во пределите на подшарпланинските села со зголемен интензитет. На овие патишта се работи со зголемен интензитет за да го спречиме наталожувањето на снегот, со оглед на тоа дека тој од утринава континуирано и интензивно паѓа. Во градот се планира да се започне со чистење од 21 часот вечерва, откако целосно ќе се смири сообраќајот низ градот. Прво ќе се исчистат улиците во централниот дел и булеварите, а потоа и улиците кои водат до населбите во градот. Патиштата се чистат и се трудиме да држиме чекор со обилните врнежи од снег и затоа и апел до граѓаните за максимална соработка за навремено дислоцирање на возилата по тротоарите за непречена работа на дежурните екипи задолжени за чистење на снегот. Од синоќа во Тетово и Тетовско се формираше снежна покривка од 20-тина сантиметри, додека на Попова Шапка наврнаа 40-тина сантиметри снег. Според Управата за хидрометеоролошки работи, утре и задутре времето ќе биде стабилно, со минимални температури, во поголемиот дел од земјава под нулата.